Благодарам. Со овој амандман, ако го погледнеме предлог ребалансот, ќе видиме дека средствата за Управата за заштита на културното наследство се намалуваат, иако владеачкото мнозинство и владата постојано зборуваат за заштита на културното наследство, што е еден суштински елемент за заштита на идентитетот. Сепак, средствата за заштита на културното наследство, односно за Управата за заштита на културно наследство, се намалуваат и ние предвидуваме од тоа намалување барем 20 милиони да се вратат во Управата за заштита на културно наследство, затоа што гледаме една нелогична противречност помеѓу декларациите на владеачкото мнозинство, односно, да не бидам, еве, погрешно сватен од моите колеги, на владата директно, дека се грижи за културното наследство, додека во ребалансот го намалува буџетот за институцијата која што навистина треба да има капацитет, институционален капацитет, финансиски капацитет, да може конечно да почне со систематска грижа за културното наследство, кое што, за жал, во Република Македонија последниве 15 години е во слободен пад. Благодарам.